Програмата е прекината поради... Во денешното издание најмногу ќе се фокусираме на културата на народите. Ги имаме тука за почеток опфатено Балканот и нивната култура, а тоа е всушност и концертот кој се случи во Хераклеја на културно-уметничкото друштво Гоце Делчев. Останете со нас и погледнете ги деталите од таму. Ова вечер, традиционално, ансамблот за фолклор Гоце Делчев од Битола ја изведува својата активност во рамките на манифестацијата Гоцеви денови. По предлог на членовите од првата постава на ансамблот оваа година, малку ја видоизменивме оваа програма, што значи до ланската година, секоја година одржувавме манифестацијата, ја подржувавме со активности само од нашиот ансамбл, но за оваа година членовите на првата постава дадоа предлог, а ние членовите на правниот одбор го поддржавме тој нивни предлог, со тоа што оваа година ние поканивме гости од Република Црна Гора, од Република Србија и од Република Бугарија. Што значи, оваа манифестација Гоцеви денови ја крстивме сега и како битолска фолклорна Балканијада. Што значи, ова е почеток на еден нов начин на одржување на оваа манифестација Гоцеви денови и подржување на ликот и делото на Гоце Делчев, со тоа што сакаме да прерасне во една традиција со поканување на гости од надворешниот дел, да речем, од Република Македонија. Оваа година честа му припадна на друштвата од Србија, Црна Гора и Бугарија, а до година покрај нив сметаме да поканиме и нови, од нови, да речем, држави. Инаку, во рамките на оваа манифестација, можам да кажам дека се изведува оваа манифестација по 50-ти пат, што значи оваа година манифестацијата Гоцеви денови има јубилеен дел, да речам, што значи 50 години се одржува манифестацијата Гоцеви денови. И еве вака еден куриозитет, што значи за прв пат почнала да се изведува во Република Хрватска во Загреб. И од тогаш натаму, значи дека оваа манифестација има и меѓународен карактер и, што е најважно, се одржува во текот на цела година со најразлични манифестации во земјите каде што имаме наши жители. Не? Да, и во прекоокеанските земји се одржуваат активности во рамките на оваа манифестација. Морам да потенцирам уште една работа, дека во чест на ликот и делото на Гоце Делчев постои овај институција наречена манифестација Гоцеви денови со свој председател, со своји структури кои ги координираат активностите во Македонија и надвор од Македонија. И уште една иновација, дека информација, морам да кажам дека во рамките на оваа активност ние сме поддржани од оваа институција. Down.
Ja sam Nemanja Radojković, umetnički rukovodilac kulturno-umetničkog društva Ljubomir Ivanović Gedža iz Mladenovca, to je sela Kovačac kod Mladenovca iz Srbije. Ja sam Nemanja Radojković od kulturno-umetničkog društva Ljubomir Ivanović Gedža od Srbije. Ние сме за прв път во Битола и многу ни е драго што сме за прв път на Меѓународниот фестивал за фолклор и навистина за овие три дена понесовме многу убави впечатоци. Децата се воодушевени. Се дружевме и мило ни е што поминавме некое време с учесниците од екс Југославија, а утре продолжуваме во Охрид на уште еден меѓународен фестивал, така да секогаш ни е чест да ги посетиме нашите браќа македонци. Сега накратко имавме можност да ве слушниме со една ваша изведба. Со колку точки ќе се представите вечер во нова сцена? Вечерва ќе се представиме со една музичка нумера и со кореографија од југоисточна Србија. Ја сум Ксенија Кривокапич, од Кут Захумје Никшич, Црнагора, и ние ќе ги играме нашите национални игри, односно Црногорско оро. Дали може би вие мака дека сте црногорци да играте оро, бидејќи тоа е познато така на Балкан? Па познато е да црногорци играју те јуначки игри, да тако кажам. Па да, познато е дека црногорците ги играат тие јуначки игри, а ние ќе се потрудиме што подобро да ги представиме црногорците како народ кој е јак и горделив. Храбро и одважно скача. Така, дали може би ќе не поканите нас, битолчани, да ви присуствуваме кај вас во Црна Гора на некоја ваква манифестација? Па познато е да културно-уметничко друштво Захумје. Познато е дека ова културно-уметничко друштво постои долги години и сме учествувале на слични фестивали низ Македонија, посебно во Охрид, и секогаш сме се представувале со нашите национални игри, односно Црногорско оро. Сме имале значителен успех и сме добиле многу награди и признанија ширум светот. И е познато дека никој нема таква национална игра и носија која е толку богата. Колку време сте во Битола и колку ви се допадна Битола? Данас е трети ден да сме овде и денес ни е веќе трет ден што сме тука, а мене и на моите пријатели. Најмногу ни се допадна тоа што се запознавме со учесниците од останатите културно-уметнички друштва од Македонија, Србија, Бугарија и од ова патување. Дефинитивно ќе понесеме убава приказна. Ние имаме учестие во многу страни. Това са Прага, Турција. Ние сме учествувале на многу места во Прага, Турција, а кога сме веќе кај Македонија, сме биле и во Битола, Скопје, Кочани и Радовиш. Имаме многу пријатели со кои што сме во контакт. Со колку точки вечерва ќе се представите? Тази вечер ние ќе представиме една танцова постановка на фолклорна основа. Оваа вечер ќе се представиме со една кореографија со фолклорна основа со песни и танци од пиринскиот фолклор. Колку ви се допадна Битола и колку време престојувавте тука? Еми, ние сме тука по покана на Дружеството Гоце Делчев од четврти. Ние сме тука веќе три дена, а утре патуваме за Бугарија. Во Битола колку ви се допадна како град? Битола, само едно мога да ви кажам. Битола... За Битола само едно можам да кажам. Битола е многу убав град. И што е битно, има многу зеленила низ градот, што мене најмногу ми се допаѓа, но и некои работи фалат, што сметам дека треба да се дополни за да биде барем приближно до Скопје. Супер сме, тука е многу красиво. Супер сме, тука е многу убаво. Општо се е добро. Колку години имаш? 13. А ти колку години имаш? 13. Значи да сите сте по 13 или некој има поголеми? Има и поголеми. Така. Тоа се каките. Колку време одите на игру, на колку време вежбате? Колку време танцуваш? Ја мога од година веќе. Една година? Да. Како уметнички раководител на ансамблот како Делчев и уметнички раководител на оваа цела манифестација, јас би се задржал на вечерашниот концерт на кој ќе настапат нашиот ансамбл Гоце Делчев, културно-уметничкото друштво Новаци од Новаци и сите земји што се представија претходно за вашата емисија, значи фолклорни ансамбли од Србија, од Бугарија и од Црна Гора. Вчерашниот ден беше резервиран за Битолската народна вртешка, на кој покрај овие ансамбли учествува и Центив Етно Илинден и Асоцијата за фолклор Плетенка од Битола. А на четврти пак се представивме во Општина Новаци сите овие ансамбли и мислам дека оваа манифестација ќе ја приведеме со најдобро можно вечерашно издание.
Се надеж за и понатамашна соработка со нашите ансамбли овде во Битола Македонија и се разбира со нашите гости од странство. Со колку точки ќе се представите вечером? Нашиот ансамбл ќе се представи со 4 точки, бидејќи програмата е многу обемна и одлучивме да ја скратиме нашата програма за да се представат другите ансамбли од другите држави. Play in.